Учебната година сепак ќе почне на 3 септември. Штрајкот на просветните работници ќе трае само еден ден, односно на 2 септември, велат од синдикатот. На 3 септември ќе се почне со настава. Од СОНГ велат дека тие на првиот ден од учебната година нема да држат настава. Ова, велат, е само предупредувачки штрајк, доколку до крајот на септември не се договорат со Министерството за образование, тогаш ќе одлучат дали ќе одат на генерален штрајк од почетокот на октомври. Значи, синдикатот бараше 25% покачување на плата, но минатата година добивме 5% и оваа сега ќе добиеме уште 5%. И во разговорот со министерот исто баравме во периодот до Нова година со ребаланс на буџетот да можат да не испланираат уште некој процент, ако е можно, и сигурно во текот на месец септември, кога ќе се изготвува новиот буџет, да не планираат за буџетот во 2020. Министерот рече дека ќе има покачување на платата, но кога и колку не може да каже, значи тоа треба да се седне заедно да разговараме, значи министерството, владата, министерството како дел од владата и ние како синдикат, и затоа ние донесовме одлука, ако до 31 не се донесат некои поконкретни решенија, на 2 септември да одржиме еднодневен штрајк или протестен штрајк, предупредувачки штрајк, уствари, кој ќе биде само еден ден, и вработените ќе бидат на своите работни места, но нема да извршуваат работни задачи. Од СОНГ бараат наместо 5% покачување на платите, колку што им ги дава владата, платите да им се зголемат за 25%.